Министерството за здравство ќе набавува нови 612 ликови по поевтина цена. Јавната набавка ќе трае во наредните 2 години. Вредноста на оваа набавка изнесува околу 3 милиарди и 100 милиони денари, односно некаде околу 50 милиони евра. И станува збор за набавка која што се спроведува од страна на 74 јавни здравствени установи. Со ова, соопшти министерот за здравство Никола Тодоров, ќе се заштедат 3 милиони евра, а заедно со минатиот тендер кога на ваков начин биле набавени 70 лекови, била направена заштеда од 6 милиони евра. Вкупно во здравството ќе се заштеди 9 милиони евра. Че овдека имаме две можности за сериозна заштеда. Прво, имаме можност за заштеда како резултат на воедночување на цените на сите јавни здравствени установи, на најниската цена по која што веќе набавуваме, и второ, овозможување на паралелен увоз на лекови, со кој што се овозможува поголем број на компании да учествуваат и да се надпреваруваат со цена за еден исти лек, што сигурно доведува до намалување на цената на лекот. Заштедените средства, вели Тодоров, ќе им бидат оставени на располагање на здравствените установи за да ги реализирале своите собствени проекти.